Да кажам сега една состојба која што настанува во овој период кога луѓето се изложени на вакви екстремни услови, кризни состојби, дека во такви состојби се случуваат посттравматски состојби, ги викаме акутни состојби на стрес или во народот како шокови состојби и акутни посттравматски состојби кои се јавуваат во тек или после поминатата несреќа. Во вакви состојби, значи, тоа се неадекватни едни реакции, кои што се транзиторни, од привремен карактер, значи, поминуваат за неколку минути, може да помини, за неколку часа, за неколку денови, но да потрати неколку месеци. Се работи, значи, за граѓани кои што се во екстремен шок, како последица на одбранбените механизми на организмот да се справат во дадената ситуација во која што им е загрозен животот, нивниот и се разбира на близките и околината.